Новиот извештај на Светската здравствена организација открива висока стапка на незаштитен секс меѓу адолесцентите низ Европа, вклучувајќи ја и Северна Македонија, со значителни импликации за здравјето и безбедноста. Извештајот на СЗО и она што се случува на теренот во земјава е тема на ова издание на подкастот Зошто, а наш гостин е доктор Лидија Јовшевска-Ивановска, специјалист гинеколог во Младински центар Сакам да знам Шуто Оризари и мобилна гинеколошка амбуланта на Хера. Добар ден, Лидија. Добар ден. Како и сте? поздрав до вас Денеска и ви е до прв ден слушачите. во пензија? Да, денеска ми е првиот ден во пензија. Нека ви е со среќа, ама продолжувате да работите. Да, ќе продолжам се додека ми важи лиценцата за работа и особено би сакала да продолжам да работам со Хера. Добро, извештајот на СЗО, Светската здравствена организација за Европа, открива дека употребата на кондоми кај сексуално активните адолесценти значително се намалила од 2014 година, а стапката на незаштитен секс е високо загрозувачка. Ова информација е пренесена од Институтот за јавно здравје на Светскиот ден на контрацепцијата на 26 септември. Звучи поразително и за Европа и за земјава. Што е според вас причината младите да биле посвесни за здравјето, за личното здравје пред 10 години отколку сега? Меѓу другото, јас мислам дека и короната која што ни одзеде околу 4 години во сите активности што ги правевме тековно со децени, со Хера и со други младински организации, ни земјава, ни попречи да ги информираме, едуцираме или едноставно да продолжиме со текот на работите кои што претходно беа преземени и за информирање на младите како да се однесуваат во својот иден сексуален живот. Значи, сите живи суштества, сите млади особено треба да уживаат во сексуалноста. Нормално е да се интересираат како и да се однесуваат и како и кога да го започнат својот прв сексуален однос. Меѓутоа, тие години едноставно беа сопирачка. Така да сега во ова време треба да се направат нови напори, да се преземе многу повеќе активности од претходно, за да се повтори тоа ниво и да се зголеми нивото на употребата на контрацептиви, особено на кондоми кај младата адолесцентна популација во Македонија. За каква млада адолесцентна популација зборуваме во смисла да им објасниме на слушателите за кои генерации станува збор? Од до колку? Значи, младите од околу 15-16 години, според некои истражувања, веќе стапуваат во сексуални односи. Така да потребата да бидат информирани, подготвени пред да стапат во прв сексуален однос, како да се заштитат од несакана бременост и сексуално преносливи инфекции како и ХИВ, потребните информации мора да ги имаат за да бидат подготвени. Тука станува збор и за сексуални односи кои што настануваат под дејство на алкохол, во непланирани ситуации и моменти каде што и нема време можеби да се размисли за сето тоа. Наша задача како здравствени работници е да влеземе во сите училишта, да влеземе кај младите, да ги информираме на точен, правилен начин и сите информации да бидат квалитетни, доверливи и да бидат правилни за да можат да изберат кој контрацептивен метод би употребиле уште пред да стапат во сексуален однос. Добро, станува збор за студија или дел од студија за здравственото однесување кај децата, како што и самата рековте, училишна возраст. Биле анкетирани над 242.000 адолесценти, пубертетли на 15 годишна возраст во 42 земји и региони во период од 2014-2022, меѓу кои адолесценти од нашава земја. Појаснуваат од Институтот за јавно здравство, ова е нивниот дел од коментарот. Ова ги става младите во значителен ризик од сексуално преносливи инфекции и непланирана бременност. Вие работите на терен. Кои се вашите сознанија? Употребата на контрацептиви за жал е многу ниска. Била и порано, меѓутоа во овој момент јас го читав извештајот, и уште пониска. Бидејќи во 2014 околу 70% од машките испитаници употребувале кондом на возраст од 15 до 16 годишна возраст. Во 2022 тој процент паднал на 61.
Во однос на девојчињата, односно женската популација, односот исто така паднал за околу 7 или 8%. Пак ќе кажам, тоа периодот кога короната едноставно не затвори, не ги намали активностите, меѓутоа и државата треба да преземе многу повеќе активности во однос на тоа за да се врати тоа ниво и да се надмине, како што веќе реков. Тоа е многу висока стапка и сепак смета дека само короната е виновна за такво паѓање на или таква неинформираност меѓу младите, како се заштитат? Мислам дека употребата на контрацептиви треба да се подигне на повисоко ниво, како информација, како достапност, меѓутоа треба да се преземат и други активности или мерки. Например, кондомите коштаат 3 кондоми околу 110 до 200 денари, зависно од производителот. На позитивната листа на Фондот за здравствено осигурување нема ниту еден орален контрацептив. Спиралата исто така, како контрацептивно средство е уште дури поскапа, освен тоа неа треба да ја аплицира и лекар, значи треба посета во гинеколошка амбуланта, треба да се одредат претходно некои други испитувања за да може да се аплицира, а таа исто така и е скапа и апликацијата е скапа. Значи државата би требало да преземе мерки. Освен информација, едукација, потребно е да преземе и мерки во однос на намалување на цените, односно да бидат бесплатни и достапни за младите, особено за младите од ранливите или маргинализираните заедници. Треба да се стават таблетите за контрацепција, барем 1 до 2 на позитивна листа, значи да се бесплатни. Смета дека тоа ќе придонесе, ако се стават на позитивна листа, дека младите од 15 години ќе одат на лекар, ќе побараат таблети за контрацепција и дека ќе одат во аптека и ќе чекаат за да ги купат? Нашите законски регулативи... Мислам, си ги познаваме, нели си се познаваме како луѓе и како млади? Нашите адолесценти, особено на таа возраст за која што зборуваме, кога тие би планирале или би стапувале во сексуални односи, се малолетни. Нашите законски одредби кажуваат дека сами не можат да направат таков избор. Може би некој друг начин би требало да се избере тоа, значи да бидат многу подостапни или во присуство на родител, или пак и родителите да бидат информирани, едуцирани и да се вклучат во овој проблем. Тоа е долг процес, посебно за таблетите, а од друга страна за кондомите е многу поедноставно. Да. Ги има во слободна продажба, скоро на секаде, така да е достапно до младите. Често се вели дека е потребно и самите зборувате и државата сеопфатно образование за сексуалното здравје и ресурсите се зголема за тинејџерите да имаат пристап до тие точни информации за тоа што све ризикуваат доколку влегуваат незаштитени како млади во сексуален однос. Зошто во училиштата нема значи, активности? одиме кон понатамошните проблеми што ни се испречуваат, а кои треба да се надминат, односно треба да се преземе нешто за да тие се надминат. Мислам дека училиштето е место каде што треба да се почне со едукација на адолесцентите. Некаде на повеќе состаноци е планирано да се преземе промена во курикулумот во училиштата, односно да се воведе сеопфатно сексуално образование во 9-то одделение во основните училишта. За тоа е потребно да има соодветно едуциран кадар, потребно е да се подготват едноставни материјали, курикулумот да се прилагоди на возраста, меѓутоа да се почне со запознавањето на децата што им предстои во животот, а што е нормално. Информациите треба да бидат квалитетни, достапни и преведливи на едноставен јазик за да разберат дека тоа не е воопшто ниту срамно, ниту табу, него е нешто со што ќе живеат целиот понатамошен живот. Вие работите со ХЕРА, работите со, сега да цитирам, мобилна гинеколошка амбуланта. Да, точно.
Како оди таа работа? Имате ли тука отворен диалог со младите? Доаѓаат ли тие или претходно се организираат групи кои ќе доаѓаат кога ги посетувате разните места, бејќи тоа, колку што разбрав, не е само во Скопје и во други градови? Да, точно е. Значи, во амбулантата Сакам да знам, која се наоѓа во Шуто Оризари, доаѓаат млади, таму уствари е најмладата популација која што се интересира за контрацепција. Таму доаѓаат во придружба или сами, за да прашаат, да се информираат како и што се употребува и да побараат не само совет, туку и одредено средство кое што би им користило за заштита од бременост и сексуално преносливи инфекции, вклучувајќи и ХИВ. Мобилната гинеколошка амбуланта води на терен, каде што веќе имаме закажани клиенти или пациенти. Кој го работи тоа закажување? Тука имаме лице кое што работи на терен и кое што им дава информации од локалната заедница на самиот терен, кој има потреба да дојде и да се информира кој ден во колку часот доаѓа мобилната гинеколошка амбуланта. Дали тогаш доаѓаат младите сами или во присуство на родители? Таму доаѓаат младите сами. Добро, и имате отворен разговор? Многу отворен разговор, затоа што присутна, освен клиентот, во амбулантата е присутна акушерка сестра и доктор специјалист. Таму имаме и, освен можност да извршиме гинеколошки преглед, имаме достапна и итна контрацепција, кондоми и таблети. Со тоа што на секој клиент му даваме совет дека мора да направи претходни прегледи, дел кои што може да се извршат во самата мобилна гинеколошка амбуланта, дел кои што морат да се направат кај матичниот лекар, даваме соодветни квалитетни правилни информации и делиме бесплатни контрацептивни средства. Овој проект е во рамките на Министерството за здравство? За здравство, да. Значи имате поддршката. А дали сте задоволни колку Министерството за здравство, на пример, действува во таа насока по училиштата? Не, таму не сум задоволна. Кратко јасно или ќе образложим? Кратко и јасно не, затоа што прво треба да се преземе на ниво на држава една голема акција. Ви реков дека треба да се воведе еден предмет каде што на едноставен, да кажам, достапен и правилен начин да се информираат за децата за нивниот иден сексуален живот и опасностите кои што ги чекаат при незаштитен сексуален однос. Сексуалноста е нормална за сите нас и за младите. Добро, толку ли е проблем да се воведе еден час? Еве, да речеме и факултативен на крајот на криштата. Јас сум специјалист гинеколог акушер. Сум работела на многу едукативни програми во училиштата. Мислам дека воопшто не е, меѓутоа треба да се обмисли правилно. Ова идеја не е нова. За ова имаше многу одамна, имаше и дебати во јавноста, меѓутоа ништо не се направи. Не се направи од проста причина затоа што државата мора да даде сигнал, да е појака во тој сегмент. А зошто да државата според вас не дава сигнал? Има опоненти, некои кои смета дека не треба? Секогаш има опоненти во секој сегмент, дали е тоа оправдано или точно, тоа не би навлегувала и не би сакала да зборам. Меѓутоа треба да се заземе државата затоа што од друга страна имаме последици од незаштитени сексуални односи во смисол на несакани бременности, сексуални преносливи инфекции, ХИВ кои што потоа треба се третираат, лекуваат, кои што оставаат траума и кај младата личност, а и за општеството е терет. Почитувани, вие слушавте докторката, можем така да се изразам, Лидија Јовчевска-Ивановска, специјалист гинеколог во Младинскиот центар Сакам да знам. Јас ви посакувам таа лиценца, ви треба уште многу долго и да работите на оваа тема, да ги едуцирате младите, за да знаат што е за нив безбедно. На крајот на криштата, ви благодарам што дојдовте. Ви благодарам и на вас. А вие, почитувани, слушајте не, следете го подкастот Зошто на Слободна Европа и на Spotify, YouTube, Apple и Google Podcast. Кликнете на Зошто и давајте ни идеи и теми кои сакате да ги слушате, а ние ќе прашуваме преку нашите социјални мрежи. Поздрав од Дејан Балаловски и Зоран Ѓука.